1 март. Еден час од пополнок. Пожарникарите се обидуваат да ја спасат единствената градинка и дневниот центар за деца од улица во Шуто Ризари. Од објектот, спасена е само документацијата, која била во сеф. Дваесет дена подоцна. Се уште се чека вештачењето за да покаже што го пепло са објектот. Лаура Ракип со неверување гледа во остатоците од дневниот центар, кој за незините браќа и сестри, но и за неа, бил спас од улицата. Мајка ни ни напушти, се замина, живеевме со сестра ми, па сестра ми работеше, па немавме документи, уште немаме, уште чекаме. И само татко ми беше затворен 3 години, живееме сами, немавме ништо. И видов дека има деца и уште како мене, јас сам мислев дека сум само јас исто таква. Ама има демеко многу луѓе исто како мене. И кога влегов натре, сигурно, прв пат нема, ама сите наставнички беа добри со мене, како сако на други, како на други исто така деца и како мене исто. Па за прв пат таму научив да читам буквите, не знаев ништо, математика, никото знаев македонски добро. Ништо, абсолютно ништо. За прв пат таму се. Бев малко помала, а малко и поголема, така да кажам, бидејќи бев ништо не знаев, ништо. Таму ме научија се. Да не беше нивниот центар, сигурно ке бев некоја друга рашка. Сигурно ке бев до сега, може би, во затвор, ке бев мажена. Имав деца. По пожарот, околу 200 деца кои ја посетувале градинката, но имаат некакви услови дома, се во своите домови. Оние 100 од најзагрозените семејства, како она на Лаура, се сместени во просториите на невладина организација. Колку да не се на улица. Овде се вложува напор децата да се вратат на вистинскиот пат. На нив 4 воспитувачки од дневниот центар за деца. Преку неформално образование им ја враќаат на смевката и желбата за просперитет. Многу од нив се радуваат што за прв пат имаат можност да ја видат шутка од малку повисоко. Повеќето од нив од дечињата на вистина не знае како правилно да се мијат раце. Имавме и случај кога, повеќе случаи, кога дете од 11 години, 12, или по случај на моја бањата, после 15 минути гледаме, слушаме дека ништо не се случува внатре. Го извикуваме, нели докаде, тој едноставно стои и не знае како да употреби слушалка за да се избање. Учат за нивните права, тука се спречуваат и потенцијалните малолетнички бракови. Едноставно се заштитува детето од секаква злоупотреба, намерна или ненамерна, дали од семејно насилство, дали трудова експлоатација.
нели согласно конвенцијата за правата на детето, а од друга пак страна веќе тука градат и навики за редовно следење на училишната настава. Дечињата од 4 до 18 години се поделени во три групи. Но не според возраста, туку според степенот на стекнато знаење. Помош добиваат до полнолетство, а дел од нив преку центарот успеале да ги поминат тестирањата за прием во училиштата и успешно се интегрирани во редовниот образовен процес. Но и покрај тоа, вратите од центарот остануваат отворени за помош околу домашните задачи и пристоен оброк. За месечен буџет, центарот аплицира во Министерството за труд и социјална политика, од каде добива по 23.000 денари, а храна и по нешто облека за децата донираат приватни компании. Младинците веќе активно изучуваат вештини и бараат работа. А дел од нив се трудат да спечелат некој денар преку продажба на уличното списание лице в лице. Оваа приказна трае 11 години, а мотивот е хуманост, вели професорот Владимир Ортаковски, кој преку Сдруженијето за заштита на правата на децата успеал да добие пари од Светска банка за центарот да заживее. Но освен макотрпната битка, со тоа како децата да се оттргнат од улица, притисоци почнале да доаѓаат од неочекувана адреса. Па од овие 11 години што работиме првите неколку години, ова беше дел клон на градинката Снежана, за која што беше одговорна општината Чаир. Си плакевме кирија, работевме, добро соработувавме. Последните неколку години, откако помина во надлежност на општината Шуторизари, исто така работиме, добро соработуваме, но имаше повремено притисок од некои структури во општината да ги напуштиме просториите. Зошто? Не би можел да зборувам за мотивите на општината за тоа. Министерството за труд и социјална политика не планира да го преземе дневниот центар. Велат дека вложуваат напори центарот да се пресели во здравствениот дом во Шуторизари. За луѓето од дневниот центар, тие простории во моментов не се функционални. Како и кога ќе се адаптира просторот, не добивме одговор. Животот во единствената ромска општина и покрај сиромаштијата се чини повесело од многу други места. Најголем благослов според директорката на градинката Сонгил Шабан Ахмед е што бројот на дечињата постојано се зголемува. Но и самата се прашува каде ќе се сместат додека нивните родители бараат работа. За капацитети веќе немаме простор за дискусија, затоа што знаеки ги, ако ги видиме сите релевантни податоци, нели од попис последниот попис од 2001 и моментот нели на живородени и мртви во заедницата, гледаме дека во заедницата постојат многу поголем број на деца од 0 возраст до 5 години, а ние опфаќаме еден многу мал дел. Значи, капацитетите секако треба да се зголемат во рамки на можностите како на државата, така на локалната самоуправа. Очекуваме дека овој немил настан, за жал, ќе не вклучи, ќе не мотивира многу брзо да најдеме решение. Решението треба да биде трајно и решението да не се соочиме повторно за година 2-3 да побараме па повторно нови капацитети, нови градинки и така натаму, туку еднаш да го надминаме проблемот. За Министерството градинката има доволно капацитет. Оттаму велат дека со помош на донации од УНИЦЕФ, UNDP и SOS Детско село, дечињата од градинката наскоро ќе се сместат во просториите на средното училиште Шајп Јусуф во Шуторизари. Но и тоа училиште расте, се зголемуваат бројот на паралелки, така натаму се надевам дека во многу брзо време и тие простории ќе им требаат на тоа училиште. Ние ќе мораме сите заедно да работиме и да се насочиме кон што побрзо изградба на нов објект.
Како Обштината Шуто Ризари планира да го надмине проблемот со дневно сместување на деца од предучилишна возраст, од каде што се апелира за трајно решение? Од друга страна, дали се точни тврдењата за притисоци врз дневниот центар за децата од улица и на кого му пречи хуманоста? Новие прашања. И покрај нашето инсистирање не добивме одговор од првиот човек на Обштината, Елвис Байрам. Наместо од Обштината, одговор добивме од Иницијативата за развој и инклузија на заедниците. Невладина која ги отвори вратите за привремено сместување за децата од улица. Оттаму алармираат на внатрешната дискриминација во самата Обштина. Се ова е една појава на слојна дискриминација, каде што имаме ситуација каде што помоќниот го третира послабиот на еден многу лош начин, каде што се потиснуваме и угнетуваме самите помеѓу нас, наместо да ни се развива свеста за потребата од помош и подршка на еден кон друг, и тоа го чувствуваме на сите нивоа. На пријателски нивоа, роднински нивоа, па се до она релација институција во која што работат роми и обичен граѓанин ром од друга страна. И затоа мислам дека е алармантно и веќе е време да почнеме да разговараме отворено на оваа тема, затоа што ако сакаме конечно да сме еднакви граѓани, мислам дека треба да почнеме од најдолниното ниво на градење на заедницата, на една заедница, заедница која што се поддржува, па за да може да ги бараме правата како заедница заедно со другите заедници кои што функционираат. Колку деца се на улица, не во Шуто Ризари, во цела Македонија? И дали и како државата ги штити од опасности што ги демнат? Одговор од надлежните нема. Од Министерството добивме податок единствено дека во минатата година се регистрирани нови 70 дечиња на улица. Во Македонија вкупно има два дневни центри за ваквите случаи, а двата се во Скопје. Постои транзитен центар за 24-часовно згрижување за деца од улица во Охрид, но тој работи само во летниот период. За децата од Шуто Ризари, престојот во дневниот центар за денеска е завршен. Во остатокот од денот, тие остануваат препуштени сами на себе. Изборот им е или улицата, или нивните домови, без храна, топлина, а честопати без родителска грижа. Едва и го чекаат новиот ден за повторно да се отворат вратите на дневниот центар. И така, од понеделник до петок. Викендите за нив се цела вечност.